Хемиското училище и гимназијата се подготвени за стартот на новата учебна година. Двете институции цел месец заеднички работеле за да ги подобрат условите за настава. На 1 септември учениците ќе ги дочека целосно реновирано приземје во објектот. Се крпеа дупките на зидовите, се фарбаше, белеше и се постави хидроизолациона мрежа. На овој начин директорите очекуваат значително да се подобри наставата и условите за нејзино следење. Комплетно се реновира и учелниците, и ходникот во училиштето. Значи, во учелниците се направи комплетна дезинфекција од белење на учелниците, од префарбување на површините каде што се собоја и одредени нели градежни зафати каде секаде онаму каде што имаше потреба да се интервенира. Во ходникот, значи исто така се направија градежни зафати, значи се постави нова мрежа на зидовите, се белеше, се префарбуваа сите површини, значи се направи една целосна реконструкција на приземјето. Нам ни е приоритет учениците да се чувствуваат пријатно, да учат во едни услови каде што ќе можат да ги покажат своите потенцијали. Сигурен сум дека ќе биде мотив повеќе во една пријатна атмосфера да покажа што е можно повеќе, инаку да ви кажам дека во условите кои што беа порано и кои што сега и во другите делови училиште, стварно е заморно да се работи. Реконструкција на внатрешните делови во објектот немало од кога тоа е изградено во далечната 1956 година. Сега тоа училиштето го права со собствени средства. Финансирањето на сета оваа реконструкција, значи, одеше од наши собствени средства, значи и на гимназијата Кочарец, и на Средното стручно општинско училиште Димитрија Чуповски, значи се работи за некоја сума од над 200.000 денари, значи сума која што е обезбедена од сметките на самите училишта. Освен приземјето, другите два ката во објектот се уште се во првобитната состојба. Директорите велат дека направиле акциски план во наредните години, тоа полека да се санира. За 4 години ќе направиме целосна реконструкција на внатрешниот дел на училиштето, вклучувајќи значи сите училници, сите ходници и сите холови. Се разбира, ќе се работи само за летниот распус, а некои освежувања ќе се прават и во текот на зимскиот распус. Сега ни е во приоритет да видиме што ќе се случи со училниците кои се во другиот крак, во кој што треба да се заменат подовите. Од гимназијата и хемиското училиште вела дека ги спровеле сите препораки на Министерството за образование за заштита од пренесување на жолтите. Велешки угостителски објект два пати овој месец точал алкохол на малолетници. Ова го покажала контролата на полицијата. При редовните проверки открила дека во угостителскиот објект се дозволува да престојуваат малолетници, а им се продава и алкохол. Освен ова, било забележано дека се служат и гости кои веќе биле во алкохолизирана состојба. Поради ова, против собственикот на објектот се поднесени една кривична и една прекршочна пријава. Од секторот за внатрешни работи во Велес информираат дека во рамките на своите надлежности постојано ја контролираат работата на угостителските објекти во градот. Се проверува дали се почитува законот за јавен ред и мир. Се мери нивото на штетна бучава која произлегува од угостителскиот објект. Се проверува дали се почитуваат законот за пушење и забраната за присуство на малолетници после полноќ и точење алкохол за нив и пијани гости. Од Велешката полиција велат дека и во иднина ќе продолжат ваквите контроли. Сметаат дека на овој начин ќе се одржи стабилната безбедносна состојба и јавниот трети мир за граѓаните. Локалната самоуправа на Велес бара нови површини за отворање мали производствени погони. Со измена во деталниот урбанистички план, просторот на кој се наоѓа фабриката за шински возила ќе обезбеди парцели за капацитети со лесна и незагадувачка индустрија. Измената на планот опфаќа територија од над 40 хектари. Изработката на ваквиот детален урбанистички план се одвива врз основа на програмските елементи дадени во генералниот урбанистички план, согласно Законот за просторно и урбанистичко планирање и Правилникот за стандарди и нормативи за планирање на просторот. Главна цел на донесувањето на овој плански документ е овозможувањето на услови за градба на комплекс со различни намени,
кои ќе овозможат позитивно влијание, односно позитивни ефекти со својата функција од аспект на повисока организација, инфраструктурна опременост и уреденост на просторот. Деталниот план е и во функција на задоволување на барањата за организирање на производство во помал обем, така наречено мало стопанство. Се предвидува зголемување на работната зона со нови површини за лоцирање на капацитетите за лесна и незагадувачка индустрија. Во зоната се потврдуваат постоечките објекти на комунална супраструктура, објект за домување, дел од лесна и незагадувачка индустрија и мал зелен појас во функција на заштита на зоната. Неодамна, Општина Велес ги продаде сите парцели во индустријската зона Караслари. Пет домашни и една странска компанија станаа собственици на земјиштето. Локалните власти сметаат дека интересот за отворање нови производствени погони во Велес е зголемен по влезот на германски маркарт. Целта беше да привлечеме инвеститори, кои ќе привлечеме инвеститори еден по друг ќе почнат да идат. Зависи периодот како ќе биде и генералната политика. За сега ни оди во прилог се. Според плановите на општинските власти, идната година Велес ќе добие и најголемата индустријска зона. Ќе се протега на површина од 50 на хектари покрај патот Велес-Штип. Викендов стартуваат на треварите во третата фудбалска лига. Екипата на Борец по минатогодишната неуспешна епизода во втората лига повторно се враќа чекор назад и ќе настапува во јужниот регион. Во првото коло, Велешани гостуваат во Јосифово против екипата на Црвена Звезда. Првиот натпревар на домашен терен го играат во второто коло против локалниот ривал екипата на Превалец. Голем знак прашалник е ситуацијата во клубот. Извори за Канал 21 посочуваат дека од минатогодишниот состав Борец го напуштиле речиси сите играчи. Во новата сезона клубот ќе се потпре на млади фудбалери од градов кои биле дел од фудбалските школи. Од клубот ќе ги предводи Славчо Давидковски. Обстанок во третата лига е првобитната цел. Колку е реално остварлива и дали може да се размислува за нешто повеќе, останува да се види.